Медиумите имаат многу важна улога во поглед на креирањето на демократските процеси на едно општество. Тие се многу значајни во поглед на креирањето, односно помагање да се укинат или пак да се создадат стереотипите. Денес во таа насока ќе ги разгледуваме медиумите во поглед на родовата застапеност, во поглед на родовата сензитивност, затоа што овие теми се многу значајни. Добре дојдовте во Приказна. Нашата земја генерално не отстапува од трендот во светот кога е во прашање управувањето на медиумите, но последнава година можеме да забележиме одредени позитивни примери. Што покажуваат показателите, односно какви се статистиките за застапеноста на жените во поглед на управувањето на медиумите, но и на останатите нивоа, погледнете во прилогот кој што следи. Во Македонија постои законска рамка што ја гарантира родовата еднаквост и застапеност во сите општествени сфери, вклучително и кај медиумите. Меѓународните препораки се интегрирани во легислативата. Неколку меѓународни документи ја регулираат родовата еднаквост во сите сегменти на општествата. Овие принципи главно се подпираат на постулатите на Конвенцијата за елиминација на сите форми на дискриминација против жените, на Пекиншката декларација и на Платформата за акција. Стратегијата за родова еднаквост 2013-2020 година укажува дека медиумите имаат особена важност за демократските процеси. Како креатори на јавното мислење, помагаат во креирањето или уривањето на одредени стереотипи и предрасуди. Апсолутно се чувствува во нашето општество, патриархално општество, се чувствува таа родова нееднаквост, за жал. Се уште се делат работите на машки и женски работи. И во нашата професија тоа се чувствува, за жал. Иако многу наши колешки, новинарки, покажаа дека можат да се носат рамо до рамо со колегите мажи, дури во одредени ситуации да бидат и многу подобри во извршување на одредена задача. Па имавме колешки новинарки кои беа и на боиштата, нели, за време на војната и покажаа дека може да бидат многу добри известувачи, нели, и во такви тешки околности. Истражувањето од 2020 година, кога ги анализиравме представувањето на мажите и жените во текот на изборната кампања за парламентарните избори 2020 година и од само еден вака податок, таму има низа податоци, но само еден податок, меѓу појавувањето на кандидатите и кандидатките има околу 996 појавувања на мажите кандидати, некои од нив повеќе пати, нели? И имаме околу 200 и нешто, 220 на појавување на кандидатките, а знаеме дека не е дека на листите нема жени, квотата постои во изборниот закон и 40% жени. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги спровела неколку активности поврзани со родот во медиумите. Агенцијата веќе подлог временски период ги анализира третманот на родот и на представувањето на жената, но и на мажите во медиумите, така што сите податоци кои што ги имаме од 2012 година наваму даваат една покомплетна и покомплексна слика. И таа слика покажува дека всушност постои тренд жената да ја има помалку во медиумите, да е помалку представена отколку мажите. Особено е помалку представена како извор на информации, како извор на експертиза. За жал, неретко имаме примери кога таа е попредставена во оние прилози каде што имаме потрадиционални теми, например верски празници, па тогаш таа е таму доминантна, но представена повторно во еден традиционална патриархална позиција. Да речеме, ако бил прилогот за Великден, повторно е традицијата како се вапцуваат јајца и така натаму. Ретко кога новинарите и новинарките земаат предвид дека родот може да биде релевантна тема или релевантен аспект на која било тема. Да речеме, има семејства кои што вапцат јајца заедно со своите деца. Некаде мажат вапца, некаде ги купуваат вапцани.
Анализата за застапеноста на родовата структура во собственоста кај телевизиите и радијата кои емитувале програма на национално, регионално и локално ниво во 2019 година укажува дека има помала застапеност на жените во собственичката структура на телевизиите и радијата. Вкупно 68 радиодифузери, од кои 28 телевизии и 40 радија се во целосна собственост на мажи, додека 23 радиодифузери, односно 3 телевизии и 20 радија се во целосна собственост на жени. Истражувањата што ги правиме покажуваат дека некаде околу 25%, не само како експерти, генерално како соговорнички, како извори на информации, жените се појавуваат околу 25%, што е од друга страна многу слично, фактички исто со просекот што истражувањето наречено Global Media Monitoring Project, кој што се спроведува од 1995 година навака на секој 5 години. Значи, податокот што го дава овој проект, овој истражување за Европската Унија, исто така говори за некаде околу 25% застапеност на жените како соговорнички. Вкупниот број на вработени во медиумската индустрија на 31.12.2020 година изнесувал 2587 лица. Во управувањето лоша, односно има на нивото на собственост и на директорски позиции има далеку повеќе мажи отколку жени. Во зависност од годината, нашите податоци покажуваат дека некогаш имало и нешто повеќе жени меѓу уредниците, имало дури години кога биле кај некој од, бидејќи ние генерализираме, нели пак национално, регионално, локално телевизија, радио и така натаму, некаде биле и дури приближен бројот. Жените многу повеќе ги има кај извршителите, односно најмногу ги има кај новинарите и новинарките. Така некако новинарството излегува женска професија и ги има повеќе во маркетинг секторот. Додека пак кај реализаторскиот кадар и кај техниката, кај техничкиот кадар повторно повеќе ги имаме мажите. Фактички се покажува дека во сферата на радиодифузијата имаме стаклен плафон, односно жените може да стигнат до некоја одредена позиција, најмногу еве до уредничка позиција со некоја поголема бројка, но потоа веќе на ниво на директори, управители, собственици, овие именки ги користам намерно во машки род затоа што претежно има мажи. Само има уште еден куриозитет. Во анализите на дневно-информативните емисии што сме ги правеле, дури и тогаш кога бил приближно еднаков бројот на уреднички и уредници на изданијата што биле анализирани, а новинарките биле побројни меѓу авторките на прилозите, повторно жените биле помалку застапени, нивните гласови биле помалку слушнати, што значи имаме работа многу во сферата на медиумите, треба на вистина да работиме на промена на сваќањето за родовите улоги и за тоа што всушност жените носат. Можностите за професионален развој и напредување на новинарките и на уредничките во редакциите на медиумите во Македонија воопшто не се разликуваат од оние на мажите. Таа анализа тогаш не ни покажа дека постои некаков значаен родов јас во платите, туку покажа, ја констатираше лошата состојба со платите генерално во сферата на радиодифузијата. Разлики имаше на национално, локално, регионално ниво, јавен или приватен сектор, меѓутоа генерално неретко платите беа без оглед мажи или жени или околу државниот просек или околу државниот минимум многу често. Ама споредено со некои други податоци кои што ги имаме, нели платата говори за некаква финансиска стабилност, за некаква социјална сигурност. Интересно е дека иако во радиодифузијата има повеќе жени со високо образование меѓу вработените, меѓу оние со редовен работен однос има помалку жени. Според самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници, тие се еднакво лоши за сите поради условите и генерално атмосферата во општеството во која функционираат медиумите. Податоците пак од последните истражувања анализи кои што се спроведени од страна на самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници, како и Сдруженијето на новинари на Македонија во последните години, укажуваат дека помеѓу
испитаничките, новинарките и медиумските работнички преовладува перцепцијата дека родовиот јаз во платите не постои. Меѓутоа, пак од друга страна, еден висок процент, од 40% од испитаничките одговориле дека не знаат заради тоа што немаат информации во врска со висината на платите на нивните колеги, односно особено во приватните медиуми, висината на платите не е транспарентна, па од тука не можеме да кажеме со сигурност каква е реалната состојба на овој план по однос на родовиот јаз во платите. Како посериозен го посочуваат проблемот со ниските плати на новинарите генерално, како и големата разлика во платата помеѓу новинарите и уредниците или менаџерите. Интересен е податокот дека ги поврзуваат овие два главни проблеми токму со поголемата застапеност на жените во новинарската фила и со фактот дека оваа професија се смета за женска професија. Во контекст на ова сакам да го посочам примерот со Велика Британија како позитивен пример, односно врската која што ја воведува Велика Британија според Законот за еднакви можности во 2017 година, каде што сите компании, вклучувајќи ги медиумските компании, со одреден број на вработен, имаат обврска секоја година да ги доставуваат своите податоци за родов јаз во платите. Кај поголемите медиумски организации ова почнува да создава еден вид на притисок за акција и превземање мерки. Тука се издвојува BBC, превзема сериозни мерки и постигнува намалување на родовиот јаз во платите, токму преку зголемување на бројот на жените на повисоки позиции. Бројот на студенти што се запишуваат на студиските програми по новинарство и комуникации во последните години се намалува речиси на сите универзитети во Македонија, но она што останува како тренд е дека овие насоки секогаш се попривлечни за жените. Меѓутоа, според статистичките податоци, и тоа не е предуслов за напредок во кариерата, особено што во редакциите има и многу новинарки, што немаат завршено образование поврзано со новинарство, медиуми и комуникации. Публикацијата на Сдруженијето на новинари на Македонија открива дека според исказите на самите новинари и новинарки, генерално можностите на жените да се развијат како професионални новинари и да напредуваат во кариерата не се многу помали во споредба со можностите на нивните колеги новинари. И пандемијата имаше свое влијание. Пандемијата имаше и се уште има големо влијание во поглед на влошување на состојбата со родовата еднаквост во сите сфери на живењето. Ги избриша тешко стекнатите заслужени придобивки во изминатите години, враќајќи не со децени наназад по прашање на родовата еднаквост. Со пандемијата беа погодени сектори каде што доминантно се вработени жените, како например здравството, каде што не постои можноста за работа од дома, а истовремено изложеноста на ризик е голема. И слична е ситуацијата и со медиумските работници, особено со новинарките. Голем број на жени беа исто така во ситуација да балансираат помеѓу приватниот и професионалниот живот. Голем дел од нив токму таа причина стана и без работа. Според последните податоци во текот на пандемијата, скоро 20% од медиумските работници останале без работа минатата година. Медиумите се многу важна карика во општеството, затоа што на некој начин го пресликуваат општеството и демократските процеси во него, па токму од тој аспект родовата застапеност, родовата еднаквост, родовиот сензибилитет е многу важен. На самиот почеток би сакала да го опфатиме моментот во тоа насока колку медиумите се грижат за родовата застапеност. Да, благодарам, Вики. Навистина ова е едно исклучително важно прашање на кое за жал не се посветува доволно внимание во нашето општество и во јавниот простор генерално. Секогаш има многу поважни и многу поприоритетни теми. Сепак родовата еднаквост е одраз на човековите права, одраз на слободата, одраз на нивото до кое што се респектираат демократските вредности во едно општество. Медиумите знаеме дека имаат исклучително важна и одговорна улога во секое општество, во градењето на јавното мислење и од тука тие се еден многу важен фактор во промоцијата на родовата еднаквост, во справувањето со дискриминацијата,
базирана на родова основа, во истакнување на проблемите и барање решенија во случај на родово базирано семејно насилство, во трговијата со жени, особено со млади жени и така натаму. Така да тие имаат исклучително важна улога во афирмирање на ова право и на проблемите кои произлегуваат од непочитувањето на родовата еднаквост во општеството. Во нашето законодавство, генерално гледано, ние ги имаме усвоено сите меѓународни препораки, акти кои што се однесуваат на оваа тематика, меѓутоа истражувањата покажуваат дека многу малку од сето тоа е применливо во пракса, па од тука и медиумската сфера не е изоставена. И овде во пракса имаме низа предизвици, би рекла, некаде и проблеми со кои што мораме да се справуваме. Би сакала да ги разгледуваме процесите за родова сензитивност во медиумите и надворешно, односно како тоа го перципираат пред јавноста, ама и внатрешно. Во тоа насока многу е важно да се опфати прашањето кој ги прави вестите и колкава е застапеноста на жените во поглед на презентирањето на важни информации како експертско мислење, бидејќи често пати кога треба да се побара експертско мислење, жените се малку понастрана од она што треба да се ослика. Да. Во принцип разговараме за неколку прашања кои што се поврзани со главната тема. Едно од нив е структурната положба на жените во редакциите што ја начнавте. Во принцип новинарството е женска професија, ако може така да се каже, затоа што најголем број од вработените во медиумите се жени. Но факт е дека тие се обично на пониски позиции во рамки на таа организацијска хиерархија, на повисоките одлучувачки позиции, најчесто директорските и управувачките позиции во најголем дел од медиумите, жените речиси воопшто не се застапени, иако во моментов имаме едно, да речам, подобрување споредено со периодот претходно на неколку уредувачки позиции, значи како позиција главен и одговорен уредник на влијателни медиуми, особено телевизии кај нас, имаме жени главни уреднички, некој од нив, една од нив е всушност директорка, колку што јас можам да се сетам. И тоа е навистина за поздравување, но сепак погледнато од аспект на вкупната структура на вработени, се уште бројот на жени на вакви одлучувачки, управувачки позиции е исклучително мал. Од аспект на застапеноста на жените во медиумските содржини, што е исто така едно многу важно прашање, анализите и на Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги, кое што е надлежно тело за следење на оваа проблематика, тие изработуваат годишни извештаи во кои што анализираат родовиот аспект во медиумите. Сепак бројот на жени кои што се застапени во медиумските содржини, како соговорнички, како експертки, како политичарки е исклучително мал. Исто така и бројот на теми кои што се новинарски обработени, а се однесуваат на родовите прашања, се е навистина мал, особено кај радиодифузерите. На интернет може да се каже дека има можеби некакво благо предвижување, но генерално ситуацијата треба да се подобрува. Кога веќе го спомнавме моментот на интернет, јас би сакала да истакнеме дека често пати на порталите забележуваме пораки во кои што жените се портретираат само од забавен аспект, преку сексистички моменти кои што дополнително влијаат на целиот наратив во кој што жената е заглавена во јавниот простор. Колку тоа е погрешно и дали луѓето кои што работат во овие редакции се свесни дека тоа е сериозен проблем? Да. Медиумите имаат законска обврска да внимаваат портретирањето и на мажите и на жените да биде на начин кој што нема да омаловажува или да дискриминира. Но сепак во пракса работите не се такви. Јас би рекла повеќе до израз доаѓа
освен новинарскиот дел, повеќе до израз доаѓа елементот на презентацијата на рекламите, кои што се емитуваат, особено во ударни термини и афирмираат некакви родови стереотипизирања во кои што жените се најчесто представени во улога на домакинки, хигиеничарки и така натаму, и тоа наистина не е во ред и тоа треба да се менува. Но сепак од аспект на она што мене најмногу ме загрижува поглед на ово прашање е односот кон жените новинарки, особено жените новинарките кои што работат истражувачко новинарство, кои што имаат критички пристап во обсервацијата на работата на моќниците, на центрите на моги во општеството, многу често, за жал, тие се соочени со онлайн малтретирање, сексистички закани, омаловажувања, дискредитации. Видете, во принцип новинарството е една небезбедна професија. Тоа е и кај мажите, затоа што работата на терен, известувањето од специфични настани, каде што има и насилство, ја прави таа професија навистина небезбедна. Илустративен пример за тоа се настаните од така наречениот крвав четврток од 27 декември 2017 година, кој што новинарите, најголем дел од нив всушност беа новинарки. Поигра на некаква случајност, мислам дека 90% од репортерките кои што известуваа од собраниските настани од 27 декември беа жени. Сведоци бевме дека дел од нив херојски се бореа, условно кажано, и направија се случувањата во собранието, каде што имаше насилство врз политичари, да го доловат до граѓаните преку вклучување во живо. Тие беа изложени на неверојатен стрес. Дел од нив правдата сега ја бараат на суд, но она што го забележуваме како одговор од институциите, од правобранителството, особено е дека тие требало да бидат опремени со панцири, а замислете, никој не најави дека ќе има насилство. Така. Значи, тоа повторно упатува на тоа дека генерално во општеството се нема сенс, се нема однос кон овие теми. Би сакала, кога го коментираме делот со онлайн медиумите, да го опфатиме и оној момент, да, и жените и мажите во новинарската професија се еднакво изложени, но се чини дека сексистичкиот момент повеќе е упатен кон жените и на тој начин се влијае врз перцепцијата на жените. Преку дискриминирањето се создава една лоша перцепција која дополнително се шири во јавноста. За жал и за тоа нема никакво решение. Да. И во истражувањата кои што ние ги работиме, од интервјуа директно со новинарки, сведочиме на бројни примери во кои што новинарките биле изложени на сексизам, на сексуално вознемирување, и тоа онлайн, во директна комуникација, и во најголем дел неможноста да се спротивставите со аргументи на одреден критички осврт од страна на одредена новинарка, најчесто како реакција од различни поединци, тие што се директно засегнати и тие што за жал одработуваат за некои други, се посега по сексуалниот аспект, сексизмот, навреда на сексуална основа, закани. Има безброј примери такви, јас не би сакала да спомнувам имиња, но тоа е навистина траурно за многу колешки новинарки кои што биле изложени на таков вид на малтретирање, и државата има обврска да постапува по ваквите случаи. Тие секогаш ги пријавуваат овие случувања и овие закани ги пријавуваат во Министерството за внатрешни работи, но за жал она што е како податок е дека многу ретко, речиси никогаш, сторителите не се изведени пред лицето на правдата и на правдата не е задоволена и останува таа горчина, тој страф кај новинарките во понатамошното вршење на нивната професија. Секако ова не е тренд само кај нас, туку е глобален тренд. Би сакала во таа насока
да го метна моментот на само цензурирање со оглед на тоа дека нема правно разрешување на случаите, новинарките најчесто се приклонуваат кон само цензура со цел да се заштитат. Да. Навистина имаме неколку храбри новинарки кои што успеваат да се одвојат од тој тек, да речем, нешто кон кое најчесто, не најчесто, но многу често, поради зачувување на душевниот мир, на спокојството, зашто овие ситуации навистина може да доведат до тешки психолошки пореметувања. Сепак имаме примери на исклучително храбри новинарки кои што успеваат да се спротистават на тоа. Меѓутоа во право сте, многу често, откако особено ќе се соочите со таква ситуација, воведувате, се приклонувате кон одредена самоцензура, како што ја нарековте, и тоа е навистина вистинскиот збор во кој што се ограничувате да не чепкате таму каде што можете да наидете на реакција и да се подсетите на малтретирањата на кои што сте биле изложени претходно. Дали оваа слика на медиумите е само одраз на сликата на нашето општество? Дефинитивно. Проблемите од аспект на родовата еднаквост медиумите на сите нивоа се одраз на првин индивидуалниот аспект. Колку жените се решени, подготвени да вложуваат во себе со цел да можат да се носат со обврските на повисоки уредувачки позиции. Проблемите се организацијски. Колку системот, дали е тоа медиум, дали е поголема издавачка куќа и така натаму, колку системот ја препознава важноста на ова прашање. Меѓутоа, проблемите и се културолошки и социолошки. Нашето општество во принцип е патриархално општество и мораме да работиме многу и еве преку медиумите да ја афирмираме потребата од родова еднаквост на сите нивоа во општеството, бидејќи проблемите не се само во медиумската сфера. Аспектот на сексизмот. Например, според податоците на Синдикатот на новинари, колку што ми е познато, досега нема ниту една пријава за уценување на новинарка од страна на раководните структури во одреден медиум, меѓутоа јавна тајна е дека тоа се случува. Многу жени, особено во помалите редакции, се изложени да работат буквално се, да бидат и монтажери, и реализатори, и водители, и новинари, и кафе куварки. Да. Како да го смениме тој? Да, тоа мора да се смени. А е присутно во многу редакции, па дури и во големите редакции. И новинарите најчесто велат тоа е затоа што ние сме малку. Не дека некој сака да дискриминира или умаловажува, но едноставно нема луѓе. Sigurisht që është shumë e rëndësishme barabarësia mes femrave dhe meshkujve, jo vetëm nëpër media, por në të gjitha institucionet e tjera. Megjithatë, jo, për pyetjen e dytë, nuk ka shumë rëndësi se kush i bën lajmet. Redaktori i mirë është redaktori i mirë, pa marrë parasysh a është femër apo mashkull. Duke qenë femër dhe duke qenë redaktore e lajmeve, jo vetëm kryeredaktore e TVM2, unë mendoj që femrat megjithatë dinë sjellin një farë gentilese dhe feminiliteti ndryshe nga meshkujt, ne jemi më detajiste se meshkujt dhe shohim gjëra që ndoshta një redaktor mashkull nuk do t'i kishte parë. Përveç kësaj aspektit punës, që është më shumë aspekt zbukurues i punës, mendoj që jo, redaktori i mirë nuk ka rëndësi a është femër apo mashkull, redaktori i mirë është redaktori i mirë, sidomos kur bëhet fjalë për lajme, por edhe çdo gjë tjetër. Por femrat janë më të bukura nga natyra në ekran dhe unë them që i bëjnë shumë mirë ekranit dhe publikut. Si gazetare, jo. Gazetari i mirë është gazetari i mirë dhe nuk mund të jetë i diskriminuar asnjëherë. Si redaktore femër, sigurisht që po. Unë për vete jam përballur me dyshime të tipit si erdhi kjo deri këtu, si arriti ta marrë këtë post, kush është ai mashkull i fortë që i qëndron mbas. Dhe mu desh shumë vite punë në të njëjtin pozicion për t'ju treguar njerëzve që
Unë jam e fort vetë dhe nuk kam nevojë të më qëndroni njëri mbas për të qenë e fort dhe për ta kryer si duhet punën time. Besoj që edhe femrat e tjera, jo vetëm gazetare, por në çdo profesion i kanë pasur, sidomos kur janë në poste udhëheqëse, i kanë pasur këto vështirësitë e veta për treguar që ato janë profesionistë të mira dhe nuk kanë nevojë për një mashkull fort mbrapa për të qenë profesionistë të mira. Kush është profesionist i mirë, di t'ia dali dhe femrat si unë kanë treguar që dim t'ia dalim në jetë, dim t'ia dalim në profesion. Jo gjithmonë, dhe jo për çdo gjë, sepse në një profesion ku ekspertët janë meshkuj, atëherë ti nuk mund ta kërkosh femrën. Mundohemi të gjejmë femra për të pasur këtë balancë dhe për të pasur pjesën e bukur në ekran të mendimit ekspertor, por jo gjithmonë për fat keq kujdesemi që ky balancë të jetë mes femrave dhe meshkujve, që duhet ndryshojë. Por për profesione të caktuara nuk gjen shumë ekspert të balancuar nga të dy gjinit, kështu që është pak e vështirë. Ако се навратам на моите почетоци во новинарството пред некои 25 години, би била искрена дека патот можеби на жената до некоја позиција во нашата фела е малку потежок во однос на мажот. Ова ако зборуваме искрено. Кај нас постојат декларативни заложби дека сите сме еднакви, дека треба да бидеме еднакви на тој пат, но моето искуство вели дека можеби од жената малку се очекува поголем труд, напор, за да се докаже и да ги докаже своите способности. Така да мислам дека во делот на професионализам во рамките на редакциите, за жената, зборувам сега пред 20 години, пред 2 децени, тој пат бил малку потежок. Но денеска, ако погледнеме во медиумите состојбата каква е, можеби новинарството некогаш важеше повеќе за машка професија, но денеска би рекла дека малку работите математички, кога зборуваме за родова застапеност, се променети. Еве би рекла конкретно кај нас во 24, во информативната редакција доминираат жените, девојките доминираат, а квалитетот на работата воопшто не е изгубен, кога зборуваме за професионалниот однос кон работата. Навредите најчесто на социјалните мрежи не се ниту скриени, се објавуваат по нашите приватни профили и во инбокси. Ќе го кажам конкретниот случај, каде што навредата дури ја преминува границата на навреда и оди во онаа форма на закана. Например, една од пораките гласеше ќе беше добро навечер да те сретнам во газела каде што работиш, да те сопнам малку, за да ти покажам како треба да работиш. Значи, оваа реченица покажува дека таа дотична личност знае каде работам, знае дека навечер често заминувам од работа во ситните вечерни часови и ова дефинитивно го сватив како закана, кое што предизвика, не можам да кажам не, вознемиреност кај мене од аспект на мојата безбедност. Без разлика, нели, можеби и од машкиот пол би се вознемирил некој и ние од, мислам, и јас како жена. Значи, постојат такви навреди, закани и жалосно е дел од тие конструкции се оној сексизам, како да го кажам, атакот по женска линија, омаловажување, дискриминација, навреда како пол, како жена, така да се составен дел од нашето секојдневие. За подготовка на овој разговор, пробав малку да се информирам и погледнав еден податок од пред точно 10 години на еден медиум наш, анализиране, нема да го кажам кој, не битно, али соодносот горе-доле е тука ист. Значи, пред 10 години, ако во дебатните емисии на 7 застапени мажи имало по нецели 2 жени. Тоа покажува колкав гап, колкав јас има помеѓу застапеноста и односно имало. Професионално јас се обидувам и ние се обидуваме како уредувачка политика, како пристап кон ова прашање да обезбедуваме и жени соговорници. Се обидуваме да го застапиме и оној родов клуч, етнички клуч и секој друг вид на клуч, бидејќи лично сметам дека постојат и жени експерти под еднакво рамноправни, со знаење, наоружани со сето тоа што треба да бидат застапени. Но, ќе бидам искрена, многу често не идуваме на блокада. Не можеме да најдеме одветен соговорник. На што укажува тоа?
дека не само во нашата фела, дека и во другите фели, се уште постои таа недоволна застапеност на жените. Дали сега тоа се уште присутните општествени бариери, се уште присутните општествени предрасуди кон работите, кога зборуваме за родова застапеност, не знам, но постои тој проблем во медиумите. Па не мислам дека е најважно. Не само родовата застапеност по било кој основ, некакви тие подалби по родова, политичка, социјална или каква линија. Најклучно според мене е квалитетот. Во новинарството да имате луѓе, без оглед дали е машко или женско, кои имаат страст за професијата, кои го сакаат новинарството, кои се посветени на тоа, мислам дека е тоа клучно. Квалитетен и добар новинар ќе направи добри вести, а не дали е машко или женско, тоа е мојот став. Така што мислам дека битно е да има добар тим. Во новинарството е битна тимската работа во редакцијата. Значи, добри новинари да се избегнуваат оние со терсен карактер, конфликтни личности, а што би рекла шушират негативна енергија. И тоа е клучно и во редакцијата Фокус, кога бирам. Едно време, дури пред неколку години, за да примеме некој, без малку овде на референдум дававме имиња, кои се бидејќи се знаат, нели, колегите. Така да тоа е за мене формулата за да имате добра редакција, добар медиум, добра емисија, добри вести или добар вестник. Не, никогаш. Јас, например, со новинарството започнав во македонската телевизија, во скопската редакција. Имавме ментор, ни беше сега покојниот Никола Солдатов, и тој некако, мислам, ни всади во глава дека новинарството е професија која дозволува индивидуализам и дека можете да се истакнете како добар новинар. Кој ќе станете уредник сте веќе полубирократ, а рече кој ќе станете главен уредник сте, значи полнокрвен бюрократ. И некако имав отпор, но за, не знам, како иронија на судбината, постојано ме буткале на такви уреднички позиции. И во Фокус, кога дојдов, не сакав да бидам главен уредник, но Никола Младенов, покојниот, нешто во стилот, па нема друг, ајде јас вака така, мислам, го прифатив тоа, но не функционирав ко главен уредник. Сакам да кажам дека повеќе бев спремна, ќе речам, ќе напишам 3 текста, отколку да се занимавам со такви координации, со гледање текстови, со слично. Оваа професија навистина дозволува, не мора да сте уредник, добрите новинари, без оглед кое звање го имаат, репортер или не знам какви се, ќе остаат впечаток. Како и други професии, вие имате одличен добар доктор, кој не значи дека ќе биде добар директор или менаџер на клиниката. Така да не сум одбивала и директорски функции. Повеќе ми значи да се изгради овде редакција која тимски ќе работи, ќе има позитивна енергија, ќе се полемизира за теми и без оглед на сите полемики и расправи, ќе знаат и да се дружат. Ние така почнавме и во Скопската програма во МТВ, уредник не беше Иван Андреевски, кој имаше прекар мачето. Ние, например, сега се присетив, од 15 на новинари, само 20 ни беа машки. И некој од македонската телевизија, не знам кој, почна и не завика пицеријата на Маче. И ние функциониравме така со расправи и полемики за теми, што е добро, што не е добро сработено и слично. Мораше се да се каже во лице, не зад грб, и многу се дружевме. И се обидувам каде и да одам во, сум променила нели неколку редакции или медиуми, да има таква една атмосфера. Тоа е клучно. Значи не сум била ни дискриминирана, нити пак не знам форсирана. Мислам дека полот немал влијание во мојата кариера.
Не, ова е политички неделник, ние повеќе внимаваме да имаме од сите опции, да не бидат истомисленици. Ако сега нели анализираме одредена тема, одреден актуелен настан, гледаме експерти кои, нели, секој важи дека е близок до некаква опција, да ги имаме тој плурализам на мислење. Многумина, нели, ќе речат дека си, нели, ќе ти залепат етикета ако на неделникот Фокус, но се чудат зошто имаме колумнисти со драстично различни ставови. Но тоа е нашето општество, треба да се научиме дека е нормално да има различни ставови. Медиумите се многу важна алатка за родовата еднаквост. Токму и затоа многу е важно кој ги чита вестите, кој ги подготвува, кој ќе биде гостин во нив. Еве што на оваа тема истражуваме во денешното издание на Приказна. New York Times пред извесно време донесе одлука во своето уредништво да ја вклучи феминистичката перспектива со цел приближување на теми од различни области низ призмата на родовата перспектива. New York Times не е осамен случај. Слична иницијатива е покрената во медиумите во Јужна Америка. Во мај 2019 година повеќе од 500 новинари и новинарки се собраа на првиот феминистички новинарски фестивал за Ралија во Еквадор, представувајќи 90 дигитални медиуми од 13 држави во светот. На овој фестивал жените разменуваат методи на феминистичкото новинарство, работат врз изградбата на транснационална соработка и идентификуваат ситуации во кои тие се чувствуваат дека се под ризик. Многу новинарки се соочиле со онлайн и офлайн родово засновано насилство, како што е вознемирување, како она од страна на своите колеги, изворите на информации или публиката, наведува УНЕСКО. Системска родова нееднаквост представува средство за подигнување на бариерата помеѓу жените и нивната професионална определба. Еднаквоста не е избор, туку неопходност ако сакаме да го направиме овој свет во кој што живееме многу поубав. Инклузијата на жените и еднаквата застапеност во медиумскиот сектор е важна не само за да се обезбеди правото на жените за слобода на изразување и нивната можност да обезбедуваат јавни услуги, туку и за промовирање на разновидноста и плуралноста во медиумите, кои се од суштинско значење за просперитетна медиумска средина во демократско општество. Конкретно во медиумите, според последните официјални податоци, жените доминираат во редакциите, но на уредувачките позиции во изминатите години се застапени поеднакво со мажите, но на менаџерските позиции се уште превладуваат во најголем процент мажите. Како проблеми кои влијаат на родовата нееднаквост во медиумскиот сектор се посочени пред се ниските плати, непостоење на јасно утврдени критериуми за кариерен и професионален развој во медиумите како работни организации, понатаму родовата неравноправност во однос на назначување на специфични и атрактивни работни задачи, кои пак директно влијаат на професионалниот развој и репутацијата на во јавноста, а индиректно и врз професионалната иднина на жените новинарки, особено имајќи ја предвид специфичната природа на работата и изложеноста кон општата јавност. Сите овие проблеми укажуваат на тоа дека индустријата, која што треба да биде еден од предводниците за заштита на човекови права и еднаквоста, има пред себе значајни родови предизвици. Медиумите имаат трансформативна улога во обликувањето перцепции за родовото општество, поради што може да придонесат за промовирање на основните човекови права во општествата, вклучително и оние на жените. Во време на дигитална ера, кога сите сме на некој начин изложени на дигиталните мрежи, безбедноста на новинарите е многу важна и кај мажите и кај жените, но она што често пати се забележува дека новинарките се повеќе се предмет на сексизам и на дискриминација за разлика од нивните машки колеги. Ова денес ќе го разгледаме во делот со медиумска писменост. Социјалните мрежи и медиуми станаа мегдан за онлайн дискредитација на медиумските работници. Ова е еден од најголемите предизвици во поглед на нивната заштита. Закани, навреди, притисок. Често сме сведоци на сексистички и деградирачки речник во нашата држава кон жените медиумски работници, со кои се прави свесен напор за нивна дискредитација. За жал не се исклучени ни физичките напади.
за среќа моја, јас сум 35 години во новинарството. Не сум почувствувала такво нешто. За да дојдеме на ова ниво денеска што е, точно е дека требаше многу да се избоксуваме, бидејќи пред некои 30 години, кога јас почнав професионално да се бавам со новинарството, знаете како беше, новинарка е дете од фамилија, но не е за во фамилија, затоа што 24/7 си новинар. Тогаш се сметаше дека ако е добра мајка не може да биде добра новинарка, односно да ги исполни своите професионални обврски, што би се рекло 100%. Или ако ги исполнува 100% своите професионални обврски, е обратно. Но докажавме во меѓувреме дека тоа не е така, дека може да се биде и добра мајка и добар новинар, односно професионално да се извршуваат своите обврски. Заканите во онлайн просторот најчесто се појавуваат како коментари на социјалните мрежи, пораки на мрежите или коментари на објавите на порталите. Оно што мора да се нагласи е дека недостасува колегијална емпатија во ситуациите на напади, па дури и вистинска поддршка од редакциите. Во голема мера, особено во одредени области, можеби не толку во нашево поле новинарско, меѓутоа во политичкиот живот, тоа навистина се чувствува. Едноставно, бројни се коментари на таа тема околу жените политичарки, па се веднаш обележени дали се облечени вака или се облечени онака, не гледајќи на тоа колку е она навистина професионалец во она што го работи, со кого е, каков статус има, каква е фризурата, без да се гледа професионално колку навистина она може да придонеси и да даде во она што го работи. Во новинарството мислам дека тоа не е толку истакнато. Може би во телевизиското новинарство, каде што се појавуваат нашите колешки и тие може да бидат предмет на разноразни коментари во јавноста, од типот што бара на телевизија, нека седи дома да биде домакинка. Според статистиката на ЗНМ, од почетокот на минатата година забележани се вкупно 14 напади и груби закани кон новинарите, од кои повеќе од половината се кон новинарки. Бројот на физички напади покажува тренд на опаѓање, но сепак загрижува фактот што се забележуваат се повеќе закани по животот на новинарите на социјалните мрежи. Карактеристично е тоа што е зголемен бројот на вербални и онлайн напади. Од вкупно регистрирани 14 закани минатата година, дури 8 биле упатени онлайн. Личните профили на социјалните мрежи овозможуваат на напаѓачите да ги избришат своите постови или коментари, па дури и директни пораки, со што се оневозможува соодветна реакција. За жал, во јавноста, особено преку мрежите, често сме соочени со вредносен систем во кој изостанува осудата на нетолеранција кон неистомислениците, со што се креира впечаток на неказнивост и прифаќање на известно однесување. Во 2018 Меѓународната федерација на новинари направила истражување кое покажува дека 66% од жените новинарки кои биле мета на вербални онлайн напади биле нападнати поради нивниот родов идентитет. Поголемиот процент од новинарките кои биле нападнати онлайн решиле да се само цензурираат и да престанат да обработуваат конкретни теми во насока на избегнување нови напади кон нивната личност. Да ги смениме навиките во поглед на представувањето на жените и да го почитуваме нивното експертско мислење кога тоа го имаат. Жените не треба да бидат представувани само како домакинки или само како убави, затоа што имаат и повеќе вештини и знаење кои треба да се искористат и тоа е важно за демократските процеси и развојот на општествата. Ви благодарам за вниманието, довидување до следната приказна.